Четврток, 13 јуни, кратки вести во 12 часот. Големиот германски трговски синџир Lidl ки има маркети во Скопје откако за 9,5 милиони евра го купи објектот на Скопски пазар во кој работеше бриколаж во скопската општина Газибаба. Наскоро треба да биде завршен и маркетот во Битола што почна да се гради пред околу една година. Меѓу градовите каде е можно Lidl да отвори свој маркет беше споменуван и Охрид, но за сега нема ништо официјално потврдено. Останавме без серум против змиски отров само еден ден откако го потрошивме на пациенти каснати од змија. Во последниот месец сме дале 3 серуми, од кои последниот пред 2 дена е одговорот од Охридската општа болница, откако странски турист во Охрид бил каснат од змија и бил итно пренесен во болницата во Дебар затоа што Охридската останала без серум. Додаваат дека процедурите за испорака не се во нивна надлежност и дека веќе им се доставени нови количини серум. Центарот за управување со кризи предупреди за зголемено присуство на змии, а ако граѓаните бидат каснати веднаш да побараат помош, затоа што е многу важно доколку змијата е отровна за што пократко време да се добие медицинска терапија. Летната сцена во предворието на црквата Света Софија беше претесна да ги собере сите љубители на театарската игра кои синоќа дојдоа да вдишат театар и бидат дел од отворањето на 9-то издание на меѓународниот аматерски театарски фестивал. Блескав настап имаше театарската група на Црвен крст Охрид која ја изведе представата утре. Вечерва на репертоарот се 2 представи што ќе се одиграат во Центарот за култура Григор Парличев. Од 19 часот театарската група на Црвен крст Бар од Црнагора ќе ја изведе представата Потрага по изгубеното богатство. А во 21 часот ќе настапат актерите на Црвен крст Крагуевац од Србија со представата На нив за нив. Влезот ќе биде слободен. Времето денес сончево и многу топло со мала до умерена локална облачност, дува слаб до умерен југозападен ветер, УВ индексот е 9, максималната температура во Охрид до 29 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик, технички реализатор Реджеп Селман.